24 пожарникари неколку часа се бореа да го локализираат пожарот кој што рано утринава избувна во зградата каде што се сместени повеќе институции. Жртви и повредени нема, причината официјално се уште не се знае. По она што ние внатре во моментот го видовме и внатре што се екипиве сега на догасување внатре, станува збор најверојатно за некои канцеларски материјали за електрична инсталација. Значи, причинител не е можно во овој период да биде грено тело или вакво све до електричната инсталација. Според првичните проценки, оштетени се 6 простории на првиот кат, каде што е сместен инспекторатот за животна средина, но штета има и во просториите на агенцијата МИА. Новинарот Сашко Димевски е меѓу првите кои што го забележале пожарот. Кај нас задзвони полицајецот на влезната врата, отидов до таму, вика има пожар во зградата, мора да се евакуирате. Во меѓувреме веќе испукаа прозорците од големата температура. Почна пламено да се качува и на горниот склад, баш канцеларијата наша, и за едно пола час испукаа и прозорците од нашата канцеларија и се прошири. На долниот град веќе беше проширен и на соседните канцеларији пожарот. Голема, верувам дека е голема штетата. Колку ќе трае, како ќе трае, не знам. Добивме информација само дека од дома ќе работиме и толку. Целосно изгорена документација, уништен инвентар во канцелариите, оштетени компјутери и електрика се само дел од штетите кои што ги претрпе инспекторатот за животна средина. Штета е огромна. Сега бе внатре со истражителите, не викаме да влеземе заедно да видиме, значи се пепел. Направено и плафонот паднат, и стакла искршена, вода бербата, значи направено внатре. Штета е огромна, архива е изгорена, канцелариите на инспекторите се изгорени, ама имаме електронски за секој предмет. Итна истрага побара и опозицијата. Ова не е прв случај каде што се уништија важни документи на државни институции. Во минатото бевме сведоци на поплава во СЈО, како и пожар во Министерството за правда, наведуваат во соопштение од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ.